странски ентитети настојуваат да ги спречат процесите на интеграција на земјава во Европската унија, порача председателот Пендаровски на отворањето на конференцијата на земјите членки на Јадранската повелба и САД во Скопје. Според Пендаровски, токму руската инвазија врз Украина ја наметнува потребата унијата да се фокусира на интеграцијата на земјите од Западен Балкан, бидејќи пролонгирањето на процесот од различни причини го разнишува кредибилитетот на Европската унија. Повеќе истражувања на јавното мислење покажуваат дека опаѓа поддршката за западно ориентираните организации и земји и за прв пат после три децении расте поддршката за некои други регионални организации и поинакви модели на управување. Како што беше неспорно дека одредени странски ентитети настојуваат да го спречат нашето зачленување во НАТО, така денес настојуваат да ги спречат процесите на интеграција на земјата во Европската унија. За таа цел се развиваат хибридни стратегии и закани. Стабилноста на регионот и хибридните закани се главни теми на конференцијата на началниците на армиите од Јадранската повелба и САД. Пендаровски потсети дека земјава најостро ја осуди инвазијата на Украина и дека целосно ги поддржува напорите на Алијансата и придонесува за зајакнување на безбедноста на источното крило. На конференцијата се обрати и министерката Петровска, како и командантот на Врховната сојузничка команда на НАТО за Европа Кристофер Каволи, кој во контекст на војната во Украина ја истакна важноста од колективната безбедност.